Само за вас, од 13 до 26 мај, купувајте со Поен Плюс картичката на Тинекс и добијте три пати повеќе. Димени колбаси со сува пиперка и прас, 1 килограм, 159 денари, плюс 30 поени. Майонез Полимарк 650 милилитри, 89 денари, плюс 100 поени. Маслиново масло Данте, 1 литар, 389 денари, плюс 200 поени на вашата Поен Плюс картичка. Купувајте во Тинекс и онлайн. Посетете ја нашата нова интернет продавница на e-tinex.mk и испазарете во само неколку чекори. Тинекс, со еден клик до дома.